Учениците од основното училиште Малина Попиванова ги превршуваат подготовките околу свечената академија за одбележување на патрониот празник. Со богата програма исполнета од учениците учесници во драмската секција, хорот и оркестарот, како и најмалите со рецитирани ритмички точки, ќе се представат пред публиката вечерва во Домот на културата Бели Мугри во Кочани. За основното училиште Малина Попиванова ги врши последните подготовки, односно генералната проба е во Центарот за култура Бели Мугри. Да подсетиме, академијата свечена е вечерва во 19:30 часот. Ги поканувам сите кои се заинтересирани да одвојат од своето драгоцено време да ја последиме заеднички академијата. Вклучени се скоро сите ресурси на училиштето и се надевам дека присутните ќе бидат задоволни од обележувањето на 29 години од постојањето на основното училиште Малина Попиванова. Во понеделник пред бистата на Малина Попиванова во 9 часот делегација од општина Кочани и наставниците заедно со учениците од училиштето ќе положат свежа цвеќе со што ќе се заврши празнувањето на патронот на Малина Попиванова.